Пред започнувањето на тестирањата, екипата составена од избрани автомобилски новинари од просторите на бивша Југославија имаше брифинг. На него бевме запознаени со правилата на тестирањето, тајмингот на возењето и безбедносните правила на патеката. Уредникот на Српската ревија САД, Младен Алвировиќ, е организатор на овој настан и домаќин на патеката. Поканети протагонисти на историскиот настан беа водечките автомобилски новинари од регионот. Домаќинот ја представуваше Србија заедно со неговиот колега Дарко Гигич, како и директорот на Рено Србија Милан Белин. Од Хрватска поканети беа Озран Адамовиќ и Марко Томац, од Словенија Винко Кернц, Саша Марковиќ од Црна Гора, Алден Хаджагич од Босна и Херцеговина и Крумислав Барзов, представник на Македонија. Навак или Национална возачка академија се наоѓа на 45 километри северно-западно од Белград. Навак е најголем центар во регионот за обука на возачи, но концепиран е на него да може да се одржуваат и трки со возила. Покрај 3000 метри асфалтната патека, во која е вброен правец со должина од 1200 метри, се наоѓа и теренски полигон концепиран да ги исполни сите услови за тестирање на теренски возила и обука на возачите. Токму овие капацитети ќе бидат употребени за 24-часовното тестирање на Дастер. Дачија Дастер направи своевиден бун на светскиот пазар, пред се поради ниската цена. Од неговото представување во 2010 година успеа да се прошири на сите континенти и да се произведува освен во Романија и во Бразил, Колумбија, Русија, Индија и Индонезија. Забележана е продажба поголема од 2 милиони примероци. Втората генерација ќе ја продолжи успешната приказна со освежен дизајн, подобрена ергономија, опременост и материјали во внатрешноста заокружена со проверената техника. Токму поради овие причини, надлежните од Дачија го прифатија пред извикот, но не сакаа да не информираат за цените, правдајќи се дека е се уште рано за прецизни податоци. Првичниот план беше секој возач од своите едночасовни турнуси наизменечно да вози 30 минути на асфалт и 30 минути на теренски полигон. Поради сочувувањето на пневматиците од асфалтниот дел се користеше правецот, на кога сепак се постигнуваа брзини до 140 км на час и се правеа нагли намалувања на брзината помеѓу 50 и 70 км на час. Јас го започнав возењето прв меѓу колегите, но ќе имам и две ноќни смени кои се извонредно тешки за возење. Возењето го започнав во 10 часот на 15 декември. Поради ембаргото, вие го гледате прилогот на 26, односно 27 јануари. Она што е многу битно за 24-часовните возења, не само на трки, туку и вака, кога ги тестираме нон-стоп можностите на некој автомобил, е да се сочува автомобилот. Сите механички компоненти да издржат 24-часовно возење. Исто така мора да се калкулира и со пневматиците, бидејќи немаме неограничени ресурси. Па затоа, однесувањето на асфалтниот, но и во асфалтниот дел на патеката е многу битно за да се сочува автомобилот во состојба која ќе издржи и после овие 24 часа возење.
без оглед колку и по какви услови се возеше на секоја промена на возачите, односно секој час, беа забележени резултатите од дополнителниот компјутер монтиран на дастерот. Неговата задача беше да ги бележи со две видеокамери возачот и поминатиот пат, но и параметрите на возилото искажани преку моменталната и просечната брзина на движењето, потрошувачката и гравитацијските сили што делуваат врз возачот. Кога беше потребно, стујардите организираа дополнување на горивото. Како што одминуваа километрите, така се зголемуваше просечната брзина на движење. И кога се чинеше дека се функционира во најдобар ред, се случи она од што се плашевме – ненадеен дефект. Поминуваше 8-миот час на возењето, над патеката се собраа облаци и почна да врне дожд. Иако со слаб интензитет, неопходни беа бришачите кои откажаа послушност. Едноставно прекинаа да работат. Техничкото влегување во боксот ги собра дежурните сервисери кои ги проверија електричните осигурувачи. Се изгледаше во ред, но бришачите се уште не работеа. Не знам кој се досети на финта од шега. Само го изгаси моторот и по неколку секунди дефектот што можеше да го уништи досегашниот труд го снема и возењето продолжи понатаму. Интензитетот на дождот се зголемуваше од час на час, правејќи ги условите на асфалтот тешки, а на теренот на одредени делници неподносливи. На тоа кумуваше и темницата. Затоа се собравме возачите на ноќните смени и ја модификувавме рутата на теренот. Го избегнавме и извонредно каливиот шумски дел, а продолживме со возењата по бочниот нагиб, твистерот, каналот со длабочина на вода од 40 см и искачување и спуштање на рид. Во корист на безбедноста одлучивме да го смалиме теренското возење од 30 на 20 минути во еден час. Оваа одлука се покажа како пресудна за исполнување на нашата мисија, бидејќи од минута во минута метеоролошките услови стануваа се полоши со зголемување на интензитетот на врнежите, кои на 3 часа од комплетирањето на возењето се претворија во снежен нанос. Ноќните услови на возење се тешки иако се наоѓаме на патека. За да биде се уште потешко, се погрижи времето, бидејќи сега имаме тешки врнежи од дожд. Инаку веќе 19.5 часа непрекинато се вози овој дастер. Покрај возењето на асфалт ќе се вратиме и на теренско возење, каде што условите се уште потешки. Ова е веќе моја трета смена на возење, втора ноќна. Навистина чувствувам голем умор, бидејќи не стигнав ниту малку да одспијам, но адреналинот ве држи во мобилна состојба. И веќе ми е даден знак дека полека треба од асфалт да се префрлам на терен. И веќе се наоѓам на офроуд полигонот. На него имаме неколку комплицирани вежби. Поради многу каливиот терен се сложивме сите што возиме да го избегнеме возењето низ шума. И веќе доаѓаме до твистерот, така наречен твистер, бидејќи тука каросеријата се доведува до тешки оптоварувања. Имаме наизменично поминување на нагиб на лева и на десна страна. И тоа не е така наивно. Брзината на движење е некаде околу 6 км на час, доколку се вози побрзо, тогаш ќе може да настанат оштетувања. И сега ни доаѓа една водена бариера која ја поминуваме исто така со мала брзина. Веднаш од водата искачаме на голем успон и по него веднаш се спуштаме надоле.
Еве и ова се случи. По цела вечер врнежи на дожд, сега имаме снег. И ни остануваат уште околу 2,5 часа возење да ги заокружиме 24 часовните возења на Дастер. Но ова време е повеќе од предизвикувачко и надвор, рака на срце, ниту куче не би оставил. На патеката и теренот ги доживеевме најлошите метеоролошки услови. Сепак тие не поколебаа да ја комплетираме нашата цел. Во последниот час времето се смири, како да призна пораз од 9 возачи кои ги издржаа налетите на ветерот, дождот, снегот и да не зборуваме за калта, конструираните пречки за теренски возила и уморот. Честа да ја заврши оваа авантура му припадна на домакинот. 24 часа непрекинато возење го финиширавме и на сите учесници покрај исцрпеноста на лицата се видеа радост и триумф. Можеби статистиката најдобро ќе го илустрира овој подвиг. Вкупно поминавме 1371 километар, од кои 1198 на асфалт и 178 на извонредно тежок терен, потрошени беа 167 литри нафта, а просечната потрошувачка од 10,7 литри не е голема поради комплицираните теренски услови, како и осцилациите на брзините на асфалтот. На асфалтот направени се 1056 кочења од брзини помеѓу 130 и 140 км на час до обсек од 50 до 70 км на час. Изминати се 844 км со газ до даска, 157 км возење на правец со успорување или динамични сопирања, 197 км возење низ свиоци. На теренското возење забележевме 250 поминувања низ вода длабока 40 сантиметри, кои прават вкупна должина од 4 километри возење низ вода. 250 преминувања преку брдо со успон и ниспон од 26 степени, 6000 метри вкупно возење по најтешкиот нерамен дел на диагонално поставените дупки со длабочина помеѓу 30 и 40 сантиметри, наречен твистер, 3750 метри долго возење по страни ничен нагиб и во 250 поминувања, 117 км возење низ скалив терен и 46 км долго возење по макадам. Најголема забележена брзина на асфалтот достигна 145,4, додека просечната брзина на движење 94,5 км на час. На теренот забележени се максимални 47,6, односно просечни 15,1 км на час. За сите овие напори, во непрекинатото 24-часовно возење имавме само еден дефект на брисачите. Во боксот не беше констатиран никаков дефект на осигурувачите ниту на механиката. Автомобилот е исклучен и повторно вклучен и се проработе без никакви потешкоти во останатите 16 часа возење. На карусеријата немаше ниту една гребнатинка, ниту било каква штета направена на возилото. Осморицата возачи кои ги поминаа тешките услови на возење, не само што беа задоволни од учинокот, туку се сложија да исполнат нов предизвик. На него веќе се размислува. Едно е сигурно, октетот повторно ќе пее на навал. Дваесет и четири часа возење непрекинато на Дачија Дастер заврши. Овој автомобил се покажа како вистински джентлмен на асфалтот, добра подморница и, се разбира, добар прашинар. Имавме извонредно тешки временски услови. За овие 24 часа се смени и сонце, и дожд, и облаци, дури имавме и снег. Па, на офроудот поминавме со многу кал на Дастерот. Ова не е прво и последно дружење со Дастер. Напротив, ја го очекувам и во Македонија, каде што ќе го подложиме на тежок тест. Но, секако нема да биде како овој, што го направивме на навак за овие 24 часа, каде поминавме 1372 километри со Дастерот, се разбира и на асфалт, и на офроуд. И како што реков,
се покажа во многу добро светло.